Со наградувањето на 20-тината најуспешни творби на годинешните литературни конкурси, со поетски читање и креативни работилници завршија 20-тите средби под јаворите Видое Подгорец. Основачот на манифестацијата Киро Донев вели дека средбите во околишино биле сон што се остварува. Среќен сум што и овој пат сакам да ви поздравам во родното место на Видое Подгорец, да ви пожелам ова ние што го почнавме, преди 20-тина години, да продолжи да живее како што рече на Сржавијата на Сржавијата на Сржавијата. Затоа јас напишам една книга која се вика незавршена приказна за Видое Подгорец. Мислејте дека вие ке треба да ја продолжи. Ама, да не заврши никогаш. От јас еднаш реков, пак ќе кажам сега, додека сите луѓе имаат ден на раѓење и ден на смрт, ама великаните, како што е Видое, тој има само ден на раѓење. На годинешните литературни конкурси Развигорецот Вестоносец и Жирафа во пижами пристигнале повеќе од 200 творби во три категории. Председателката на Сдруженијето Средби под јаворите вели дека децата се поттик за постоење, но и развој на ваквите литературни фестивали, бидејќи токму книжевноста за деца е клучна за развојот на детската личност, но и всадување на љубовта кон литературата и културата воопшто. А сите овие убави и умни дечиња кои што пишуваат поттикнати од неговото дело, го заслужуваат нашето внимание и нашата љубов. Оваа манифестација, што кажа Ксенија, стојува од 2002 година. Благодариме на Киро Донев што бил визионер и што знаел дека еден ден неговата мисла, неговата идеја ќе прерасне во еден ваков убав проект. Ние младите го продолжуваме тоа што Киро Донев започнал да го прави. Горди сме на тоа, горди сме што сме негови современици. И би сакала да им кажам и на сите овие дечиња што се тука денеска, дека на вистина треба да бидат среќни што можат да го запознаат нашиот Киро Донев, кој што на љубаво може да им каже и да им раскаже, што значи да се биде писат на деца, меѓутоа и на љубаво да им каже кој бил Видое Подгорец, колку ги сакал децата и колку многу пишува. Завршните настани за Подгорец се одржаа во училиштето што го носи неговото име во Колешино. Во септември треба да се одржи и научниот симпозиум за литературата за деца кој се организира еднаш на две години во склоп на средби под јаворите.